Jazz Fabrika Festival Bitola 2020. Отворена сцена на Народен театар во Битола. Со македонски и регионални артисти. Сабота 29 август. 19 часот. Антоније АВП проект. 20 часот. Брама Амити трио. 21 часот. Арвен Джафери и Тони Китановски квартет. 22 часот. Ајаса квартет. 23 часот. Ирена Благоевич квартет. Недела 30 август. 12 часот. Промоција на книгата Press and Play од Ненад Георгиевски за магазинот All About Jazz. И 13 часот, доделување на наградата Гоце Димитровски за најдобар млад джез музичар во 2019 година. Jazz Fabrika Festival, издание 2020.